По трагедијата во Велес, која што можеше да биде спречена, овде, пред Министерството за внатрешни работи, бараме итно разрешување на цело СВР Велес и одговорност од Панче Тошковски. Осуда и одговорност за овој случај не се прашање на политика, туку на човечки и етички норми. Жената повеќе пати барала заштита, пријавувала закани, насилство, кражби, а според некои медиуми и над 70 пати. Полицијата знаела, социјалните служби знаеле, институциите не мрднале со прст. Страшно и болно е истовремено. Институциите не успеа да заштитат живот на една жена и на еден човек. Само поради нивното молчење и непревземање ништо има два згаснати животи. Ова е порака до сите нас дека системот потфрли. А кога системот не ги штити жените, тогаш мора да има одговорност и тој систем мора да се промени од корен. Жените во Македонија не смеат да живеат во страв за својот живот и својата безбедност, само за тоа што нивните пријави ќе завршат во некоја фиока. Ние денес сме тука да кажеме доста е.